Природната шминка најчесто можеме да ја видиме на познатите светски звезди. Како и де, за оние кои не се обожаватели на јаката шминка, следуваат совети како да постигнете природен изглед. Недоброто решение за подлога би било мала количина на течна пудра која се нанесува на претходно подготвено лице со крема која секако одговара на вашиот тип на кожа. Лукс течната пудра од Avon дава совршено блескав сјај и хидратација која трае со часови. Сите несовршености на лицето, како што се мозолчињата, црвенилото и заморот, лесно се прикриваат со крем коректорот. Со него ќе ги осветлите и темните кругови под очите, со што ќе добиете блескав сјај на кожата. Камената лукс пудра со бели сафири и нежни пигменти ќе ги покрие несовршеностите, ќе го матира тенот и вашата шминка ќе ја направи долготрајна. Очите ќе ги стакнете со самоострачко дијамантско моливче во боја на слива, кое дава меко дефинирање на очите. Со сенката за очи во капучино нијанса со светкав ефект, секако окото се дефинира и стакнува според самиот облик, а со светкавата сенка добивате свеж изглед кој ќе го привлече вниманието на другите. Сенката за очи од Avon се нанесува и под долниот слој на трепавиците. Очите се повеќе ќе се истакнат и со светло крем нијанса на сенка за очи, која се нанесува под вегите и над јавокниците. Завршниот ефект во шминкањето на очите секако ќе го постигнете со маскарата за екстра голем волумен на лукс, со која вашите трепавици ќе изгледаат погусти и негувани. Над самите јавокници нанесете светликаво руменило кое ќе ви даде природен сјај на лицето. Бронзиното лукс руменило со килибар и ерганово масло и дава на кожата топлина и блескав тен со природен изглед. За природен изглед создадете сензуални усни во нежно кремаста нијанса со помош на меко самоострачко моливче. Конечниот ефект за полна и сензуална усна ќе го постигнеме со богатиот хидрантен сјај за усни. Крајниот ефект е природен, а секпак впечатлив изглед, со кој ќе блеснете во текот на целиот ден. Ефектно и долготрајно, тоа е она што го бараме.